инстанции беше оттежната од фактот дека целата постапка се води многу нетранспарентно, иако станува збор за судска постапка. Надлежните органи во оваа стечајна постапка и стечајниот судија и стечајниот управник не се грижат за тоа стечајната постапка да се води транспарентно и согласно законот за стечај. Причините за таа нетранспарентност во водењето на постапката може да ги побараме и во действијата кои што се преземани во текот на оваа постапка. Така, стечајниот управник, постапувајќи по одлука на одборот на доверители, на 3 јануари 2018 година објавил оглас за склучување на договор за преработка на никелова руда и тој оглас е објавен во Нова Македонија и во Financial Times. На прв поглед тука нема ништо спорно. Меѓутоа, ако го читаме законот за стечај и начинот на кој што е објавен овој оглас, ќе видиме дека тој не се совпаѓа во ниту еден дел со законот за тоа како треба да се води стечајот и кој треба да ги носи одлуките и дали треба да се води постапка за реорганизација или постапка за вторичување. Од овој договор, од овој оглас, почнуваат понатаму многу работи кои што укажуваат на целосна прикриеност, нетранспарентност во водењето на постапката, но исто така укажуваат и на тоа дека и огласот е поставен така да упатува дека е наменет за привилегиран понудувач и исто така тој однапред предодреден привилегиран понудувач треба да се стекне со сите оние права со кои што според законот треба да располага стечајниот управник. Значи со овој договор стечајниот управник ги предал сите своји права како стечајен управник на договорната страна. Овој договор исто требало да биде склучен со лице за кое што исто така критериумите кој е тоа лице и кој може да биде избран се нејасно дадени во огласот. И вели понудувач кој е домашно правно лице, а ако е странско правно лице, договорот ќе биде склучен со правно лице основано во Република Македонија од страна на тој понудувач. Оваа постапка, односно објавувањето на еден ваков оглас, бил должен да го следи стечајниот судија, кој што треба да се грижи за текот на стечајната постапка. Меѓутоа, стечајниот судија не ја остварил својата работа да остварува надзор, да ја следи работата на одборот на доверители и на собранието на доверители и да ја следи работата на стечајниот управник. Така, после овој оглас, на 31 јануари, склучен е договор за преработка на никелова руда. Разговарајќи за овој договор, некој ќе ви каже дека тоа е лон работа, некој ќе ви каже дека тоа е чиста кирија, но во суштина станува збор за договор со кој што се оштетува стечајната маса, станува збор за договор кој што ја привилегира втората договорна страна, а имајќи ги предвид недостатоците од самиот договор, може веднаш да се постави прашањето за стручноста и интегритетот
на стечајниот управник и дали тој на вистина се грижи за тоа што треба да се грижи, односно за право за понатамошното работење на стечајниот должник и за правата на сите доверители во тој случај. Поради сите овие работи, поради сомножот за незаконитост во работењето, за незаконитост во склучувањето на овој договор, а сето тоа на штета на стечајниот должник и на штета на доверителите, со цел да се овозможи некој друг да се стекне со голема материјална имотна корист, сметаме дека се исполнети сите услови за стечајниот управник да биде поднесена кривична пријава од кривичното дело злоупотреба на службената положба и обвестување, а за истото кривично дело е поднесена кривична пријава и против стечајниот судија. Во овој договор за кој што зборуваме, втората договорна страна дури не е соодветно идентификувана. Ние не знаеме со кого е склучен овој договор. Подписник на договорот е физичко лице, кој е идентификувано со број на пасош од непозната држава, без посочување на неговата адреса. За да подпише договор, лицето добило одлука од одбор на директори, ама не знаеме од кој правно лице е тој одбор на директори. Значи, некој многу добро се погрижи идентитетот на оние што во моментот работат со тој да не биде откриен. Значи, договорот е склучен со неопределен правен субјект. Еве ги податоците за тој неопределен правен субјект, кој што не го дефинира своето седиште или го дефинира како кај седиште кај друго правно лице. Или се работи за две правни лица како втора договорна страна. И покрај сите очигледни недостатоци на овој договор, стечајниот управник го завел овој договор во неговата архива и по овој договор се водат сите натамошни постапки и действија поврзани со Фенин Индустри во стечај. Да биде работата уште позагризувачка, односно нетранспарентноста на водењето на оваа постапка. Иако и стечајниот управник, и стечајниот судија се должни транспарентно да ја водат постапката, сите податоци и промени да ги внесуваат во електронската објава за случувањето со стечај, сите доверители на кои им се обративме во оваа работа и за кои што побаравме да ги подпишат барањата за разрешување на стечајниот управник и представките против стечајниот судија, сите до еден ме прашаа од каде ние го имаме договорот. Значи, овој договор треба да биде познат на сите доверители, а не тие да се прашуваат како ние го имаме тој договор. Transparency International располага и со други документи покрај овој договор, кои што сме ги добиле така што не ги доставиле граѓани кои што се грижат за она што се случува во Република Македонија. Некои од тие документи датираат и од многу порано. Не само во времето кога е отворен стечај. Затоа бараме овој договор, кој настанал како резултат на опишани и инкриминирани действија, да биде прогласен за ништовен. Поради апсолутна штетност за интересите на доверителите, стечајната маса и стечајниот должник и поради апсолутна штетност за работењето на Фени и за граѓаните на Република Македонија. Дека некој целата оваа работа добро ја осмисли и некој што бил сигурно добар познавач на овие работи,
се гледа дека со работењето на Фени денеска се остваруваат многу големи профити, затоа што цената на пероникел, цената на никелот на берзата е најголема од било кога. И тука има големи добивки и голема имотна корист за оние кои што врз основа на овој незаконски договор работат и управуваат со ферма. Покрај тоа имаме сознанија за незаконито трошење на залихите на руда кои што се наоѓаат, а за кои што немаат право да го трошат оние кои што со рудникот денеска, односно со Фени денеска управуваат. Исто така, покрај барањето за разрешување на стечајниот управник, поднесовме и представка за работењето на стечајниот судија, затоа што тој по службена должност е должен да има овид во работењето на стечајниот управник и од негова страна да бара да ја исполнува неговата законска обврска за доставување извештај за неговото работење и за преземање на сите правни действија во врска со спроведувањето на оваа стечајна постапка. Стечајниот судија и покрај се не презема ништо во врска со склучениот договор, а исто така не преземал и многу други действија кои како стечајен судија морал да ги презема. Затоа бараме Судскиот совет на Република Македонија да го земе на овид ова досие и да расправа за нестручноста и несовесноста на работењето на овој судија. Во однос на транспарентноста, сите ние слушнавме многу пати досега дека станува збор за постапка во која што некој вложува, тој некој не е познат се уште, вложува пари и ги откупува побарувањата на најголемите доверители, односно на банките, и дека ќе го преземе Фени кој што ќе се обезбеди работењето на Фени. Кој е тој некој, се уште не знае. Во официјалните писма кои што се доставени до некои од учесниците, стои дека на 23 март се откупени побарувањата од банки. Ако е тоа така, стечајниот управник и стечајниот судија, ако навистина има пари, ако има плаќање, тоа ќе било внесено и во официјалните документи за овој стечај. Состојбата со членови на одбор на доверители денеска, како што е објавена на веб страната на Централен регистар, не се разликува од онаа пред еден месец. Значи, повторно се исти. Комерцијална банка, Стопанска банка, Silk Road банка и така. Наводно, откупени се побарувањата на овие банки. Повторно, велиме дека станува збор за целосна нетранспарентност и апсолутно настојување некој, откако ќе се ослободи од дуговите, да се стекне со собственоста над Фени и најверојатно тој некој е неидентификуваниот купувач кој што е подписник на овој договор. Исто така, додека го анализираме сето ова, добивме и представка поднесена против господинот Андушев до Transparency International во Берлин и таа е доставена и до канцеларијата на Transparency International во Брисел. И нашите три канцеларии, Transparency International во Берлин, Брисел и Скопје, заедно ќе работат да ги испитаат наводите во таа представка. Меѓутоа, почитувајќи го правилото да ја слушнеме и другата страна, оваа представка која што кажува има многу сериозни наводи за судебна интереси на господинот Андушев, кои произлегуваат од собственоста на неговата фирма која што е поврзана со работењето на Фени, но и во вмешањето на целата оваа стечајна постапка до сега. Сите овие наводи кои што се дадени во представка, очекуваме да добиеме објаснување од самиот
Андјушев, кои што ќе ги споредиме со нашите анализи на поставеноста законска, институционална, функционална на еден функционер во владата. И тогаш ќе излеземе со заеднички извештај во однос на судирот интереси за господинот Андјушев. Transparency International, како што реков на почетокот, имајќи го во предвид значењето на фемите и влијанието на судбината на овој економски гигант над судбината на државата и економијата на државата, работењето на голем број компании и лица кои што се поврзани со работењето на фемите, значи многу високиот јавен интерес, ќе продолжиме со мониторинг на овој случај, се до моментот додека не заклучиме дека постапката е завршена согласно законите на Република Македонија. А дали тоа ќе биде стечај или некоја друга постапка која што е предвидена во закон, најважно се е да биде транспарентна и да биде законита. И во интерес на работењето на феми и на државата. Ви благодарам, повелете ако имате прашања. Дали за предденешното обраќање побаравте објаснување од Кочо Андјушев или доправа ќе го барате? Ние денеска го пративме барањето за Кочо Андјушев, затоа што документот не сакавме да го испратиме само на англиски јазик, па моравме да го преведеме и преведен на македонски јазик е доставен и до Андјушев, и до председателот на владата како негов работодавач. Исто така во однос на откупот на долговите ги прашавте ли банките кои им ги откупил? Значи, доколку реално постои откуп на долговите, за тоа треба да постои документ. Тој документ, стечајниот судија и стечајниот управник се должни да го внесат во заложниот регистар. Во заложниот регистар се уште постојат банките како побарувачи, како доверители. Значи, целата таа постапка има рок во кој треба да се спроведе. До сега тоа не е спроведено, што кај нас предизвикува сомнеш дека всушност нема купувач и нема реално плаќање за откуп на тие купувања. Значи, единствениот извор ви е заложен регистар или веќе ги сконтактиравте доверителите поединечно? Нема потреба да ги контактираме. Ние ги следиме во закон предвидените рокови за тоа како се води оваа постапка. Ако некој за еден месец не постапил согласно законот, тогаш имаме незаконито работење. Исто така слушнавме, видовме дека стечајниот управник по основа на одлука на одборот на доверители дал рок за поднесување на план за реорганизација. Рокот е одавна поминат, планот за реорганизација никој се уште не го видел. Иако доверителите имаат поднесено повеќе барања за да имаат увид во тој план за реорганизација. Тоа сме го навеле и во представките кои што сме ги поднеле против, кои што ги подготвивме, а ние ќе ги поднесеме кривичната пријава и представката до судскиот совет ќе бидат поднесени и во наше име на Transparency International. Ви благодарам. Дали сте ги поднесувате?